Ако го видите базенот на сигурни гласачи на ВМРО-ДПМНЕ, ќе видите дека ВМРО-ДПМНЕ има негде околу 300.000 луѓе кои во секое сценарио гласаат за ВМРО-ДПМНЕ. Парламентарни, локални, вакви, онакви, голема излезност, мала излезност, што и да се, сега имавме мала излезност. Они имаат 300.000 фиксни. Кај СДСМ таа бројка беше помала, беше негде околу 220 претходно, сега отиде 100.000 гласа надолу на 120. Но, на претходните избори, таа разлика од 220 до 300, тие гласачи на претходните избори отидоа кај ВМРО-ДПМНЕ. И затоа ВМРО-ДПМНЕ направи онаа историска победа, која ќе ја повтори на било кои наредни избори.